едно лице го загуби животот во сообраќајката што се случи утринава на патот Струмица-Валандово. Несреќата се случила на излез од селото Костурино по судирот на автомобил и трактор. Известно време оваа делница беше затворена за сообраќај. Увид на местото на несреќата изврши јавен обвинител и екипа од сектора за внатрешни работи Струмица.